Во магазата имавме редка можност да присуствуваме на изложбата на цртежи битолски глаголски ливчиња на авторот Александър Гулевски. Оваа изложба е организирана от Сдружението Македонска глаголица и е прва самостојна изложба на Александър Гулевски. Таа има за цел на еден специфичен и сосема нов начин да не подсети на заборавеното ликовно богатство на нашата најстара црковна писменост и книжнина. Станува збор за 15 цртежи, врзрачно изработена оризова хартија, на кои се според визијата на авторот нацртани 15 иницијални букви од глаголицата, украсени со соодветен репертуар на плетенки од зоографското Асеманиевото, Марииното Евангелие, како и од Клоцовиот зборник и Синајскиот псалтир и требник. Цртежите се свесно нацртани со ограничена употреба на боја, со цел да се запази зборниот средновековен модел. Тајната на создавањето на глаголското писмо е воедно поврзана и со тајната за настанувањето на глаголската минијатура. Па изложбата битолски глаголски ливчиња 2,5 години трае изработката на ливчињата, инаку има една подолга историја, може би едно 5-6 години наназад, кога почнав да ги проучувам минијатурите на глаголските ракописи, главно на они ракописи кои што потекнуваат од Македонија, и тој интерес кон овие минијатури резултираше со оваа изложба од 15 цртежи. Така, имавме можност да видиме во една од нашите емисии на нашата телевизија секако, значи како ги цртате токму тие глаголски букви, колку време траеше проучувањето на глаголицата? Мојот интерес прво беше насочен кон украсот, бидејќи сум историчар на уметноста, а потоа, проучувајќи го украсот, почнав да ги проучувам и буквите и видов дека се тие всушност составени по еден логичен редослед. Сите букви може да се напишат со помош на крст, круг и триаголник, и тоа е тоа откритие поради која е наречена ова глаголица македонска глаголица, а битолските глаголски ливчиња се еден обид современо да се интерпретира она кое што е наше наследство од 10 и 11 век. Колку мислите дека нашата македонска глаголица е значајна за нашата историја и познавањето на истата, да се спознаеме себе си? Та е незаобиколен дел од нашата историја и представува значаен елемент и дел од нашата, од оно што го нарекуваме македонска култура и македонска историја. Авторот на изложбата не само што нуди подсетување и повторно навраќање кон глаголската минијатура, посочува на кој начин во 10 и 11 век биле испишувани глаголските букви. Оваа изложба на современ начин до јавноста ја доближува естетската димензија на средновековната илуминација на глаголските ракописи, настанати во Македонија во текот на 10 и 11 век.